Редица ветувања за поквалитетен живот на Скопјани испорачаа кандидатите за челното место во Скопската метропола на првиот ден од изборната кампања за локалните избори. Шилегов, кој ја бара поддршката од Скопјани за уште еден мандат, истакна дека во метрополата се започнати проекти со кои се решаваат проблемите на Скопјани за следните 50 години. Драстично е намалено загадувањето, исчистени се сите депонии и реновирани се сите средни училишта, а Скопје, како што рече, не е повеќе град на кичот. На овие избори бираме дали сакаме оваа приказна да продолжи. Дали сакаме да го завршиме започнатото и следните 4 години да ја видиме нашата заедничка визија целосно реализирана. Да го видиме нашето Скопје со модерен јавен превоз и најголема пешачка зона во центарот на градот од сите европски градови. Програмата пред Скопјани и пред највисокото раководство на партијата која застана за нејзината кандидатура во МРО-ДПМН ја промовираше и Данила Арсовска. Под слоганот за модерно Скопје, порача дека на Скопјани им е потребен менаџер кој ќе ги води, а не уште еден политичар. Најави воведување на бесплатен градски превоз за Скопјани за пирање на неконтролираната градба, како и зачувување на природата и зеленилото. На Скопје му треба градоначалник кој нема својата работа да ја става и себе си во својата работа како фокус, кој што нема да мисли исклучиво само на својата политичка партија и исклучиво само на својата политичка определба. На Скопје му треба градоначалник кој ќе работи за нашите граѓани, за сите Скопјани, кој што ќе работи за нашиот град. Шилегов и Арсовска се надпреваруваат со уште 10 кандидати. Бени Шакири од ЛДП и Дом, Петар Георгиевски Камиказа подражан од Левица, Ана Петровска од коалицијата Зелен Хуман град, Александар Тортевски од Твоја партија, а свои кандидати имаат и Бошњачкиот демократски сојуз, Тморо, Демократи, Интегра Родина и Титови сили.